Во новинарството сум дојдена 86-та година, а некои од моите колеги не биле ни родени. Тоа е Сонја Николовска, новинарка. Речи си 4 децении е дел од македонскиот медиумски простор. Неодамна ја доби наградата за животно дело од Сдруженијето на новинарите на Македонија. Мислам дека нема поголем настан во државата на кој не сум присуствувала. Од протести, од конгреси, од конвенции, од собраниски случувања, дали биле уставни промени, дали било 27 април. Почнала во македонската телевизија, а продолжила во телевизијата Телма, каде до крајот на годинава треба и да се пензионира. За себе вели, кариерата ја почнав како репортерка и ја завршувам како репортерка. Може 15-тина години бев уредник на вести, сум водела емисии, дебати, не знам, линковски вклучувања се, но сепак репортерството е тоа што не зближува сите нас. Николовска не раскажа како изгледало тогашното телевизиско новинарство. Главни на екранот беа спикерите, беа неколку спикери. На вестите новинарите беа само глас кој воопшто со лик не се појавуваше. Но мојата пред мене, зад мене, тука тие генерации беа оние кои почнаа да одат меѓу луѓето. Кога отидовме во Битола на првата програма за градот, тие луѓе првпат видоа микрофон на улицата и некој нив да ги прашува што мислите ова или она. Зборувавме и за слободата на говорот, некогаш и сега. Секогаш има политичари или поединци кои се обидуваат да ја попречат таа слободна мисла, да го попречат слободниот говор, да влијаат на него, да го придобијат во нивна полза, но секогаш и постои тој отпор кај новинарите. Би апелирала, колку што се новинарите отпорни, исто толку да бидат и уредниците отпорни, и менаджерите, и собствениците на медиумите. Ако сите заедно имаме отпор кон надворешните влијанија, кон обидите за менување на уредувачката политика, можеме да издржиме. Николовска ја нагласи и клучната улога што новинарите ја имаат во нашето општество. Тие се една мобилна сила која треба да го менува општеството. Значи, ние имаме потенцијал, имаме како алатка јавниот збор кој може многу да биде ударен. Во новинарството има, да ви кажем, една голема енергија, голема сила. Тоа се луѓе кои сакаат да им дадат простор на другите, сакаат да ги застапуваат туѓите интереси, дури и кога самите се оштетени, повеќе се борат за другите отколку за себе. Тука им забележувам на оние кои треба да не поддржуваат во овие акции. Академската заедница не е многу молчелива. Академската заедница треба, ми се чини, да биде поактивна и заеднички фронт да објавиме ние. Разговаравме и за достоинството на новинарската професија денес. Знаете ли колку новинари земаат под просечната плата во државата? Па или помладите новинари земаат дури и под минималната плата што е во државата? Нивните прилози се полни со барања за сите да земаат барем минимална плата, а самите не ја земаат. Сепак тоа се луѓе кои сакаме да ги задржиме во новинарството. Сакаме да останат, да биде еден ден силни и платени новинари. За разлика од некогаш, технологијата денес овозможи брзо ширење на дезинформациите. Николовска за тоа коментира. Лажните вести се секогаш поврзани со лажни медиуми, со лажни новинари. И тоа веројатно треба да биде дополнителен предизвик во иднина новинарите самите да го регулираат. Постоеле обиди, но не знам дали има вистинска рецепта се уште пронајдено како новинарството да се заштити самото, да се очисти од квази новинарите и квази медиумите во него. Што значи да се биде новинарка во македонското општество? Мислам дека жената новинарка не се разликува многу од мажот новинар, дека сме на тој план многу еднакви. Негодува што новинарките денес се изложени на чести навреди и закани, како преку социјалните мрежи, така и додека се на терен. И не е лесно и меѓу народ да се влезе, и на протести да се биде. Тука се исто така, кога се во толпа луѓето многу слободни, па да дофрлаат разноразни работи и се носиме со тоа. Неминовно беше да поразговараме и за новите генерации новинари. Николовска верува во нивните квалитети. Младите новинари
се многу поспособни од постарите, да ви кажам. Во нив има голема енергија, многу брзо учат. Само им треба мотив добар, што значи добри плати, и им треба едно мало насочување да ја проверуваат информацијата од сите страни, да негуваат своји извори на информирање, автентично да си ја потврдат таа вест, што може би некој друг ја дознал, и да ја консултират секогаш другата страна. Значи, така ќе пласираат за нашите гледачи, читатели, слушатели информација која е веродостојна и ќе му возможат самите да изградат своје мислење. Колешки Николовска, јас ви благодарам за разговорот. Хвала и на вас, на поканата, и добра работа.